Повеќе населени места во регионов во недела, 18 август, ќе бидат без струја. Според информациите од ЕВА на Македонија, Кориснички енергоцентар Тетово, во селата Непроштено, Једуарце, Отуње, Сетоле, делот Джепчиште, фабриката Ренова, Лешок и Слатина, струја ќе нема од 6:30 до 7 часот, додека пак во село Палатица, Везе Шари, Опел, Зик Ладилник, Фолцваген, Лукоил на Влез на Тетово, струја ќе нема исто така во недела, но од 8:30 до 10 часот и 30 минути. Прекините се заради реализација на инвестициони зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците.